Не знам зошто тука секогаш доваѓаме сами. Мора некој тука да биде со нас, зашто никој не беше тука прво. Еј, дова ја. Кој си ти? Јас сум Титко да. Кој чичко? Со Ведава. You want me to be to... Знаеш? С тоа па име. Не знам! На денот. Не знам, многу е сончево. О, ме печо во цитра. А, ме печо. Чао! Еј, чичковци! О, ти си само. Добро. Значи, чичко? Олете си! Како то многу вие лего чичковците избегувате брзо? Кара му нотите? Зашто не го гледаме? Ой, беговат приятелче! Куроват дојде! О, тук, може би ти најде стуче. Што е сека? Док вие бисто тука планет... Тоа е едно најјаките... Тоа не знам што е. Де е пушка за ракетата? Не знам. Може во биле. Јеј! Ке си оди мене каде та на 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 на. Да. Но на овој убав сончев ден е по-добро, може би. Да не е правиве. Па те баба, пај ме. Зашто да не веќе направена ракета како ова? I want to build it, build it, build it so hard. Ке ни треба усе на ваква. Михо, стај стоп на киното. Ја, ја да вакатам. Значи, не остави тука сам. Да, многу сами сме. Не сме биле толку многу сами прво. Сакаш да се измешаме? Ние сме леко. Се соболи, дедо? Добро, браво си. Што се десуваше там? И добра се. Гледате? Секој од вас знае дека ова кино е многу добро. А каде тука чичкото? Гледаме ракетата, но не го гледаме него. Како може да избега? И дури, ние не знаеме како да направиме ракетата, но он сам не остави тука. Там да го добава. Забавно тоа. Се, ајде да одиме да го најдеме чичкото. Ти ќе бидеш тука, јас ќе одам да го најдам. Договорено? Договорено? Кажав договорено. Чекай, дедо, чекай. Добро. Ајде да одиме игра. Полека, синко, све полека, ајде. Чичко! Чичко. Еве сум, дојдов. О, не те видов. Чекай, каде си? Камерата не те гледа. О, да, тука сум. Ова ракета многу уба. Кул. Ајде да одиме назад. Па видиме еве како изгледа позади. Што е со нашата стара ракета? Да, нашата стара ракета. Забавно. Јас ќе одам во најдов нешто. Добро. Ние тогаш ќе играме камен, лист, ножички. Гадов, бутка. Камен, лист, ножици. Еве бутка. Каде? Ја носам. Може да ставиш тоа. Чекај, тоа е запад змеј. Знаеш? Да. Окей. Okay. Сум утеба змеј. Вау, ти си многу кул. Што чекам от мој? Како? Ой, where do I go? Еве го. А, благодарам. Кога да ме најдам весело? Уште малку да... А, не може. Ой, глупа пса, може ништо да ни направи леко. Да, но... Ова ракета изгледа добре, тоа да си лета и да го изгледа во копче. Туи...
ne stiskajte nisto. Where did the rocket tube go? Ja se imam. Gdje vas tam sami? Gdje ste na... Toliko sami moramo da bijeme? Tiba, tiba... Ej, što je toliko mnogo panika? Zašto osjekuješ ne ostavaš sami? Pa teba je krivo da bo najdam gdje su. To je mnogo glupavo. Samo da čekam je tuga bi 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 bi. Mnogo časa pod ocena. Ah, mnogo časa čekav me. Ja kupujem čičko to senjske, najdete go. Ovajte si čičko. Čičko? Gdje mal? Ja sam ga gdje mal, evo ga. Auć. Aaaa, to je svetlo si mogo troši dedo. Čičko. Na tabletu? Da. Ne troši mnogo. Evo su. Zašto bi se zadocno? Evo ti malo zakčet borovnito. Bogodam. Ej, me pamtiš mene, ja sam čot kurs. Od epizodata 6-3? Da, te pamtam. On najdal ptičkoto. Ti je najdal tvojta kapa. Vota kapa! И това ба! Ах, затова дори той глупав да чичко са оглед... огледал се. Па, а, не... мислиш дека доволно дека 6 минути? Да. Не, още малко мъжа киното. Ова е много убавио ден. Бано са, чекай, чичко, ако полета ти? Холи ти може да... Па отбочите. Лупата! Ей, Маш, найдох лупата. Си те найдох лупата. Не вия, тука. Чичко, чичко, майстор е. Майстор, чичко, ти може да... Да ни направиш некаква пещера, що ке спиеме. Окей. Те, благодарам, чичко. Се скъси. О, не, мораме брзо да го направиме. Јас ке го напам. Тик-тик! И затоа сме лего, дека можеме се паиме. Јас ке ти помагам. Вау, so you say we can mix? Ети вино. Мерок нешто. Еве, така, што? Што? Тоа е уште едно робоче. Каде? Окей, ето го. Ето го робочето. Аре, тука да го ставиме. Направихме пестела. Аре, тука. Много голяма. Близко до неговите приятелчиња. Това е така чега, Райо. Ей, чичко, все, аре, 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 да се закопараме. Направихме голяма пестела. Добро. Не треба на нас голема пестерка. Но можеме да се ги чуваме с тите лаботи. А, навистина? Птичко, уседи ни има тук. Не, но ке не треба... Ей, чека, надо впуска. Ей, да ги отдавай я. Пау! Ти изплачи. О, чека нещо довега. Летам. Па-па-пау! Пау-пау! Ученичко, покажи на камерата, що е това? Пуска. Не се гля. Чекай, дай да те вземам, чичко. О, ми пана ногата. Ете що е. Ми пана много убав пиштол, а? Пана... Докато ние се разговараме... Ове, забава! Стой, стой, е! Чекай. Ovo i ne je moj pistol. Kad toga se na koje? Da, ja se najdam nekoj. Znam bi jedan čičko, što zna drug čičko, a toj čičko se... A toj čičko se vika Čubaka. O, Čubaka se vrlo ne znam toga. Ovo je pistol može kisi. B,
mrzlo v kamenjata, tukaj nekada je kaj pešterata. Zdaj si tukaj? Čubiki! Opa, što se desi? A. Dobro sum. To je krajot od filmocite. Ne zaboravite da vidite dvojkata. Dobro, čau, čau, čau.